МАНУ е и ќе биде единствена научна институција која што ги собира најголемите научници од сите различни етнички заедници во државата. Нова паралелна академија на науките и уметностите нема да има, порача премиерот Христијан Мицкоски, повторувајќи го цврстиот став дека нема да се реализира идејата за Албанска академија на науките и уметностите. Вели, јасен е ставот на владата дека нова научна институција нема да има, а ако некој сака ова да го прави тема во јавноста, Мицкоски вели, не можел да го спречи. Единствена институција која што ја собира научната мисла и научниците од различни етнички заедници во Македонија е Македонската академија за науките и уметностите. И тука завршува и почнува се. Се останато е фолклор и можеби некаков политички маневар. Јас мислам дека треба да продолжиме да функционираме со институции каде што се генерира знаење, каде што науката е пред се. Не постојат етнички научни институции, нема таков еден пример во светот. Од коалицијата Вреди остануваат на ставот дека е потребна нова научна академија, бидејќи според нив МАНУ била затворена за албанските научници. Сепак, доколку се погледне листата на академици, јасно се гледа дека таа не е затворена за ниту една етничка заедница. Во моментов во МАНУ има четири членови од албанската етничка заедница: Абдулменаф Беџети, Изет Зекири, Алајдин Абази и Али Алиу. 57 години, како што кажавме и претходно, мислиме дека е многу доволно време за да се докаже МАНУ дека е отворена институција за Албанците и ако 57 години биле доволни за само тројца или четворица да бидат вработени во академијата, а сметам дека низ годините сме имале голем број на интелектуалци и академци, тогаш не верувам дека ова е инклузивна и интегрирана институција. Против оваа идеја на Вреди се крена целата научна фела. Актуелни академици и експерти коментираат дека е неприфатлив предлогот паралелно на МАНУ да се формира друга таква институција. Според нив и во актуелниот состав има Албанци, но изборот во институцијата се темели на високи и строги критериуми, а не на припадноста на етничка заедница.